Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите баклава со црни сливи. Сливите ги сечкаме на парчиња. Ги ставаме во длабок сад. Ги додаваме оревите и медот. На покрупната страна од рендето во садот рендаме кора од два портокали. Промешуваме. Корите ги сечеме на четири еднакви ленти. Неколку ленти кинеме на парчиња, ги ставаме во длабок сад. Во садот со маслото ја додаваме киселата вода. Промешуваме. Со мешавината од масло и вода ја попрскуваме првата лента. Врз неа нанесуваме од леблебиите. На едниот крај од лентата нанесуваме од искинатите кори и од филот. Филуваната лента ја виткаме во триаголник. Триаголникот го ставаме во тава за печење. Постапката ја повторуваме додека ги потрошиме сите состојки. Со лажица со мешавината од масло и вода ги премачкуваме триаголниците во тавата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме шербетот. Во тенџере на оган ја налеваме водата. Го додаваме шеќерот. Мешаме со лажица. На покрупната страна од рендето во тенџерето рендаме кора од преостанатиот портокал. Откако шербетот ќе ја добие потребната густина, со црпалка со врелиот шербет ја преливаме изладената баклава. Откако баклавата ќе го впие шербетот и ќе се излади, неколку парчиња баклава со црни сливи ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со полукругови портокал и црни сливи. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни седумдесетина минути. Добар апетит!